ЛДП бара итна собраниска седница зад затворени врати за усвојување единствена национална позиција за престојниот состанок на НАТО, но и изработка на стратегијата за да се инвестира во домашната одбранбена индустрија. Зајкова вели дека партијата со која раководи го поддржува предлогот на Руте за зголемување на буџетот за одбраната од 2 на 5% од БДП, но со барање секој денар да остане во Македонија. Ако веќе плаќаме повеќе, а по однос на она што го слушаме ќе мораме, тогаш нашето барање е едноставно. Секој денар мора да остане тука, дома, во Македонија. Инвестираме во одбраната, но од македонско производство. На крајот од оваа затворена седница сакаме да произлезат јасни заклучоци, дека целата нација, односно целиот парламент и власт и опозиција заедно застануваат зад владените представници на НАТО самитот. Од владеачката ВМРО ДПМН не прецизираа дали предлогот е прифатлив за нив. Дали е прифатлив предлогот на ЛДП за одржување на затворена собраниска седница на која ќе бидат премиерот, министри, за единствена позиција на престојниот самит на НАТО, како и став за националната стратегија за инвестирање во македонската одбранбена индустрија, можам да соопштам дека во моментов се превземаат сите институционални подготовки за НАТО самитот. И од владата без детали дали премиерот и министрите за надворешни работи и одбрана би присуствувале на ваква седница како што бараат од ЛДП. Состав за седницата не се произнесува ниту од СДСМ, ниту партиите од албанскиот политички блок. Самитот на НАТО ќе се одржи на 24 и 25 јуни во Холандија. Ќе ги собере претседателите и лидерите на владите на земјите членки. Очекувањата се дека ќе се донесе одлука за членките на алијансата да го зголемат буџетот за одбрана од сегашните 2 на 5% од БДП. Македонија одвојува на 2,5%, додека се уште постојат држави кои што не го издвојуваат ниту минимумот од 2%. Габриела Лескова, Сител телевизија.